Нашата агенда е зачленување на Република Македонија во НАТО и Европската Унија и правиме сѐ што е во наша моќ да ги завршиме сите потребни реформи и модернизација која земјата ќе ја квалификуваат за тоа, изјави премиерот Никола Груевски во врска со обвинувањето на дел од медиумите дека владата нема европска агенда. Според премиерот, тоа што Македонија има дополнителни услови што ги немаат другите држави за членство во Европската Унија, а тоа е проблемот со Грција, е сосема друга работа и друго прашање. За шест месеци македонските граѓани треба да добијат европска, поефикасна и брза јавна администрација, рече Груевски, додавајќи дека продолжува електронското поврзување на државните институции, пошто наскоро граѓаните ќе можат да добиваат документи по електронски пат. Привилегиите од реформите во јавната администрација граѓаните треба да ги почувствуваат во ноември оваа година. Ова секако позитивно ќе влијае и врз оценката на Европската комисија за напредокот на Македонија, кој што во два свои претходни извештаи препорача земјата да почне преговори за прием во Унијата, истакна Груевски.